па добар ден, драги мои. Добро дојдовте во најновото петочно издание. Секогаш сме расположени, терминот е тој 17 часот и 10 минути плюс некоја минута, меѓутоа знаете секогаш тука за вас со интересни информации, се трудиме да бидеме забавни, едукативни, духовити во секое време, се разбира. Имам навистина многу гости денес, осмисливме малку побогата програма. Ќе одскокнуваме за разлика од другите денови, но ќе биде слатко, интересно, само ќе ве поканам овој час и половина да седнете и удобно да се сместите. На самиот почеток ќе кажам дека имам за прв пат се кај нас, се разбира, директорката на Детскиот културен центар Карпош, Билјана Лаучевска-Серафимовска. И не сгрешив, така? Не? Сгрешив? Да? Е, се извинувам, поправете ме, емисија во живо се случува. И Татјана Кипровски. Добре ни дојдавте, се разбира дел и дечињата од овој центар, но на самиот почеток имам да кажам дека на 6 јуни 1948 година се отвараат вратите на Детскиот културен центар Карпош и оттогаш неуморно работи ова институција, се разбира за доброто на сите дечиња, ги едуцира, ги забавува, знаат и умеат многу работи дечињата кои што ќе го посетат овој центар, но ќе почнеме прво од директорката. Добре ни дојдавте за прв пат во Урбан. Добро ве најдовме и ви благодариме за поканата. Ви благодарам за присуството, се разбира. И како е да се биде начело на овој културен центар? Со оглед на тоа дека јас сум дете на овој поранешен пионерски дом Карпош, сега Детски културен центар Карпош, моја е честа и големо задоволство да бидам сега челник тамо. Знаете, јас таа зграда екзистира 70 години. Летото прославивме 70 годишен јубилеј, а навистина пријатните мигови кои што сум ги минала јас во тој дом, како што се сега овие наши деца, навистина оставаат длабок впечаток и трага во понатамошното наше градење како личности. Да, тоа е добро што бидејќи вие сте биле, сте осетиле, се почувствувале и од другата страна и многу добро знаете сега да ги менаџирате и раководите нештата. Со кои проекти може да се пофалите? Ајде да направиме една кратка ретроспектива за 2018-та, па плановите за 2019-та. Значи, прво што сакам да кажам дека сите овие манифестации, активности и внатрешни и надворешни се поддржани од страна на град Скопје. И јас сум многу благодарна што на некој начин го препозна квалитетот во мојот тим на соработници, млади, посветени, така што оние проекти кои што се работеа минатата година продолжуваат и понатаму да се работат. Но на наше огромно задоволство, како што кажав, имаме и новини со кои што ќе се пофалиме ова календарска 2019 година, но да кажам дека стартуваме со Снежниот град, кој што ќе се реализира од 19 до 23 февруари на Попова Шапка, каде што нашите членови ќе го градат оној Снежен град, ќе прават скулптури, тоа може би и Татјана подоцна ќе проговори нешто за тоа. А сите оние манифестации, како што се Априлијада, Ролеријадата, која што секоја година учениците од основните училишта земаат се поголемо учество. И момчиња и девојчиња. И момчиња и девојчиња, да, имаме критериуми по кои што се прави изборот за таа манифестација. Понатаму, меѓународниот надпревар по класична гитара, Тремоло, кој што оваа година слави 10 годишен јубилеј. Значи, ние сме една јавна институција која што ги гради вредностите уште од најмали нозе. Она што е добро како проект, како манифестација, го задржува и вградува нови елементи во сите тие манифестации секоја година. Така што понатаму ќе се надоврзам на манифестацијата Оро без граници, која што исто така меѓународен фолклорен детски фестивал, 27 пат оваа година, значи екзистира од самото осамостојување на Македонија со заедно со овој детски фестивал фолклорен, кој што е единствен на од овој тип во Република Македонија.
И понатаму следат меѓународниот надпревар по саксофон и кларинет, единствен во Македонија, и од надпреварувачки карактер со нели наградни фондови, а кои што се одржа минатата година и со тоа ја заокруживме, да кажам, 2018. Оваа година, навистина, на моје огромно задоволство, имаме и нови проекти, манифестации, кои што ќе стартуваат уште во месец февруари. Тоа се сет од креативни работилници, насловени како креативно менторство, каде што ќе се изучуваат на некој начин некои стари техники, како фреско живопис, како, да речеме, мозаикот, и понатаму овие модерни техники, да кажам, веб дизайн од IT технологијата. И мислам дека ќе дадеме еден голем придонес во образованието со овие наши елементи. Исто така имаме уште неколку новитети, но да не ви откривам се наеднаш, ова е нешто атрактивно со кое што ќе почнеме, а затоа потоа. Се разбира, ќе вклучиме и Тања тука, која што ќе ни ги открие деталите за оно што се случува во месец февруари, за она манифестација со Снежна. Кога ќе се случува таа манифестација. Снежен град е, па ние на некој начин тоа го кажуваме и како едно патување зимско, убаво, зимска идила, каде што децата ги искажуваат своите уметнички способности преку градби кои што предходно ние како ментори ги одбираме, и тие се градат од снег. Таму никаде во тие слики кај што се надевам подоцна и ги видиме. Режија веднаш ги бараме. Сега ви молиме фотографиите да го збогатат овој разговор и да ги видиме, се разбираме. Таму никаде, да, има и фотографии како веќе сме изградиле некои објекти. Тоа трае 7 дена, меѓутоа покрај сите тие објекти што ги градиме таму, вклучително да имаме и квизотека, која што се одржува на самото, тоест во самиот хотел, каде што имаме надпревари со пинг-понг, рекреативни надпревари, осмислени за сите дечиња што се таму. Минатата година бројавме со бројка од над 150 учесници. Се надеваме дека оваа година исто ќе заокружиме со најмалце 150 ученици. Тања, те познавам подолго време и знам дека задоволство е да работиш со деца. Најголемо. Така? Да. И дека продолжуваш, почна од дете и ти со танцот, и сега, да, некако твоето знаење го пренесуваш на најмалите, и тие за време на совлекувално открија дека навистина те обожуваат. Па кои методи и техники ги користиш за да го задржиш нивното внимание, бидејќи знаеме дека со деца да се работи и не е баш толку лесно и едноставно, и да, вниманието знае на моменти да падне, и како ги враќаш за време на проби настапи? Пред се морам да кажам дека нашата работа е една работа која што мораме да работиме со голем фокус, бидејќи тоа се деца, и станува збор за една многу мала возраст. У ствари тоа е од 3 годишна возраст. 3 годишна возраст е, да, деликатно, затоа што вниманието им се одзима на нормално. Ке тропне, ке било што, се вртат. Меѓутоа, техниката за да се изработи, да речеме, една кореографија, е тоа што секогаш си правиме кроз игра. Нормално, тука не е само балетот, а овде имаме тоа и кроз цртање, и пестички пееме, така што пред се, јас вистински си ја обожувам работата, и не ја доживувам како работа. Ја доживувам како... Задоволство. Да, задоволство, и за мене сцената е место каде што јас навистина можам да се искажам и да покажам она што јас вистински го чувствувам, а тоа сега повеќе јас не го правам сценски, не настапувам, меѓутоа затоа се тука сите мои ученици и го прават тоа вистина одлично.
Е, да, тука са учениците, но малко подесно ќе ги фотографиите ги гледавме паралелно. Ќе ги вклучиме малку подесно со разговор дали се подготвени сега да танцуваат со првата точка, да, за да видиме што сте научиле. Да. Може? Може. Дечки, ваша е сцената, ќе се наместите, ние од режија ќе побараме музика за првата точка и да танцуваме. Може да се вратите, дечки, на место, секоја чест. И сега ќе се навратиме повторно на директорката. Имаше една реченица која што имавте изјавено и која што ќе ја прочитам сега во моментот. Вели, детскиот културен центар Карпош е место каде од најрана возраст се градат вредности, ширење на пријателства. Храм каде децата може да ги реализираат своите соништа. Точно така. Ова навистина добро звучи. Да. Храм каде што децата може да ги реализираат своите соништа. Секое дете од најмала возраст има свој сон. Еве, нашите балеринки имаат сон и го сонуваат со отворени очи. Значи, во рацете на вистинските наши педагози кои што ја работат вистина со љубов својата работа, ние им ги отвараме тие порти на овој храм, каде што можат да го отсонуваат реално она што го сакаат. Да, ова многу бабо звучи, беш кога ја прочитав, веќе морам да го споделам ова и со гледачите. Сонувавте ли вие за вакво нешто кога бевте дете? Зашто всушност сонувавте? Јас сонував и бев на еден начин, го отсонував својот сон во истата таа куќа. Од најмала возраст јас игра фолклор. И драго ми е што толку години обстои и фолклорната и балетската секција, тоа се најмасовните секции во нашиот дом. И на моје огромно задоволство тоа трае. Значи, трае
и затоа велам се градат вистински вредности. И еве, кога веќе сме на медиум, еден апел до сите оние родители кои што се уште не нашле начин како да го спакуваат и да го осмислат слободното време на своите деца, јас на вистина ги поканувам да дојдат да ги отворат нашите порти и бидејќи ние сме единствена институција јавна од овој тип кој што ги има овие секции, сите останати институции или се приватни или се здруженија на граѓани, нескромно ќе звучам, но тоа е тоа. Она што е поддржано од државата треба да се негува. Сепак тоа е јавна институција и единствена во државата која што го осмислува слободното време на нашите деца. Па и единствена која што трае толку долго со традиција. Споменав, нели, 1948 година, па се до ден денес се генерации на деца растеле сите таму, нели? И од тука, се извинувам, произлегуваат потоа оние уметности. Значи, првата балетска секција била во пионерскиот дом Карпош, потоа се формира Илија Николовски Луј. Значи, оттука се излезени многу еминентни личности, на наше огромно задоволство, се чести посетители во домот, некои не се меѓу нас, некои навистина се дел од нас, ни помагаат да заеднички растеме со овие таленти и ги градиме нивните дарби кои што им се дадени. Споменавте дека, нели, може секој впрочем да дојди да биде дел од овој културен центар. Вие, вашите врати се отворени, уписите се постојано? Значи, имаме уписи на почетокот на септември и на почеток, односно сега кон крајот на јануари завршуваат уписите. Како што кажа мојата колешка Татјана, не е лесно да се работи со деца од 3 години, но нашата работа со деца е многу благородна. Да, абсолютно. На вистина е многу благородна и така да ние сме исполнети секојдневно со љубов, со среќа, со внимание, бидејќи и ние даруваме топлина, љубов, среќа. Тоа е нашиот детски културен центар Карпош. И особено кога ќе видите оние детски очиња кои што светкаат и на смевката кој што ја подаруваат во вашите просторија, тоа е она за кое што, нели, ви дава сила, мотив и творите. Така е. Така е. Време е само да го вклучам микрофонот и да ги вклучиме и дечињата малку. Јас се надевам дека ова функционира. Па, ајде ке почнем од тебе. Седиш на местото на Тино, можеш слободно да бидеш водител кога ќе пораснеш или пак имаш нешто друго во предвид, во план? Па, не знам, сакам да бидам балерина. Балерина, а инаку како се викаш? Елена. Како е да се биде дел од овој културен центар? Много, бај, много. Играте балет заедно со Тања, така? Да. Танцувате на модерна музика? Да. Најчесто, така? И како изгледа еден час? Интересно ли ти е? Се забавувате ли? Да, многу ми е интересно. Се дружите? Да. Добро. Ајде да ги вклучиме и останатите. Можеш да го земеш микрофонот повели, да ни се представиш како се викаш. Софија. Колку години имаш, Софија, ти? 7. 7, тоа значи си прво или второ одделение? Второ. Одделение. Како е на училишта? Супер. Петки има? Да. Пишуваат? Ја слушаш наставничката или тата слуша тебе? Ја слушам, ја слушам. Ти ја слушаш? Што сакаш да бидеш ти кога ќе пораснеш? Имаш ли некоја желба? Како е да се биде дел од овој културен центар? Многу добро. Ти се допаѓа таму? Да. Што правите најчесто? Па, слушаме некои кореографии. Интересно е, така? Да. Одиме па натаму да ни се представиш и ти. Јас се викам Калина. Така. Калина, колку години имаш? Јас имам 9,5. Така. Како е на училишта? Добро. Добро, онака. Распустот заврши, сега со нови лекции, така? Да. Мора да се учи, што да се прави. Имаш ли некоја најврна другарка? Како изгледа твоето секојдневие? Па, јас немам најдобра другарка, јам повеќе. О, браво! Тоа е за пофалба. Да? Како ти се допаѓа во детскиот културен центар Карпош? Па, таму е многу интересно и секоја се забавуваме, со дури играме.
Имате некоја порака до сите другарчиња кои што гледаат емисијава да дојдат да бидат дел од вас, дека таму е навистина добро, интересно, да се обидат. Драги родители, сите вие кои што гледате емисијава, знаете како да го насочите слободното време на вашите дечиња, тоа да не биде пред таблетите и мобилните, туку еве да дојдат да се дружат, да се социализираат, да танцуваат. Танцот е многу добар и здрав за телото, особено нели на училиште дечињата се со тешки ранци, а да, танцот да помага телото да биде исправено. Па да, пред се на тоа ќе се надоврзам. Дали можеме ова само да... Ти имаш микрофон, слободно можеш, да. Ќе се надоврзам на тоа дека... тоа што ние работиме од 3 годишна возраст, највеќе работиме, бидејќи до 9 годишна возраст, ние посекако не можеме да го одредиме стилот на играњето. Или, постојат разни стилови. Затоа се фокусираме на тоа до 9 годишна возраст да ја развиеме музикалноста кај секое дете, координацијата во простор, да поставиме едно правилно држање на телото. Нели во принцип дечињата имаат проблем со стапала, колена, грб. Значи, тоа е тоа што ние го работиме до 9 годишна возраст. Затоа и приеска, нели, напоменавме вниманието како им се задржува. На тој начин е уствари полесно да го задржиме, бидејќи доколку јас на 4 годишна возраст работам со едно дете класичен балет, првокласичниот е, да, основа на секое движење, меѓутоа е многу тежок. И вниманието на едно 4 годишно дете посекако не може да го задржиме со класичен балет. Затоа се фокусираме на она права постановка на телото, за после од 9 годишна возраст секое дете да може да владе во оној стил кој што ќе го избере за да понатака го гради и игра. Присуден ли е некогаш талентот или пак со работа, со труд, со желба, тоа може да се надмине и да се постигне успех? Јас мислам дека, барам сега за себе ќе кажам, во секоја област до некаде 10% е талентот. Бидејќи, да, има екстремитети, каде што на вистина во 100 деца може би ќе се роди едно кое што вистина е од мали нозе, го бива за тоа. И тоа дете е вистина родено за тоа. Меѓутоа, во принцип, да, талентот е 10% за мене, а понатака е како ќе се негува, развива, така ќе станува, нели, се поголем, поголем, поголем и ќе се усоврши понатака во она што ние се замислуваме како балерини во оваа ситуација. Меѓутоа, не е дека треба да е детето преталентирано за да може да посетува час. Секој дете може да посетува час. Се случува често пати дури и да некој дете и подоцна открие дека е баш талентирано за тоа. Соодност на тоа дека нашиот дом има многу секции, тоа е многу убаво действие, затоа што често пати се случува и дете да дојде на балет, па да открие дека сака да свири на клавир. Или да отиде на клавир, па да открие дека сака да црта. Значи, затоа е убаво, затоа што ги имаме на број секциите, така да секој дете може да се пронеде. Кога сме кај секциите, набројавме само ликовна игра, орна, меѓутоа со кои... Балетска. Така, значи, располагате. Имаме голем, широк спектар на секции. Овие се најмасовни. Балетската и фолклорната. Меѓутоа, не смеам да ги заборавам и да не ги споменам ликовната секција. Пинг-понг секцијата, шах. Браво. Имаме фотографска секција, хор, детски хор, кој што сега во моментот малку ни е во стагнација, бидејќи имаме бебе и ја поздравуваме Теа. Теа ни беше, значи се поради го така е, да, Теа е дел од нашиот дом и така се пронајдовме, така што, ете, повторно јас со апелот до сите оние заинтересирани да повелат во нашите секции, она што Тања кажа дека се пронаоѓа, да, точно, и тоа е една позитивна компонента. Сушност бидејќи... и целта на нашиот да, дом. Овој дом полека станува култно место каде што се собираат децата.
многу, многу баво кажано, одлично. Јас би благодарам што не почестивте денеска со вашето присуство. Не запира овде нашата соработка. Може слободно да дојдете во февруари, пред почетокот на Снежниот град. Уште еднаш да го најавиме, да ги подсетиме гледачите, местото на случување Попова шапка, така? Така. Да. Одлично. Благодарам уште еднаш. Многу успех. Благодариме што постоите и што ете, сте инспирација за многу дечиња и многу дечиња излегле од вашиот културен центар. За крај ќе танцуваат повторно дечињата, така. А ние се гледаме во следна прилика. Благодариме на покана. Благодариме. Дечки, повелете се на тај ваш. Браво. Браво, дечки.